Значи не се ценат мотивите на работодавачот, туку се впушта судот во разгледување на фактичката состојба и околностите кои не влијаеле на одлучувањето за непродолжување на договорот. Практично тоа е оној сензибилитет на судиите кој што треба да го имаат кога постапуваат во предмети каде што имаме основ утврдување на дискриминација. Различни се работните спорови, а различни се предметите во кои што се утврдува и се бара утврдување на дискриминација во работен спор. Дел од судиите препознаваат дискриминацијата, се впуштаат во слободно судиско ведување, да одлучат онака како што сметаат во конкретната ситуација, меѓутоа поголем е делот на судиите кои што расудуваат многу стрикно, прецизно, концизно се држат кон законот и не се впуштаат во анализа зошто се случило нешто и зошто конкретно та жртва, да речеме, ќе ја наречам жртва затоа што иако е граѓанска материја не е кривична, затоа што во конкретна ситуација била дискриминирана. Таа правна празнина, законот не ја дополни, односно немаше законска обврска работодавачот да продолжува договор кога ќе дознае дека работникот е во состојба на бременост, туку едноставно само не го продолжува и тука се остави простор судиите по своје слободно судиско убедување да одлучат дали имало дискриминација, односно дали тоа е мотивот за непродолжување на работниот однос или пак е некоја друга причина.